Зошто за селекторот Благоја Милевски мечот против Малта е најважниот во овие квалификации? Може би се уште во ушите на јавност и селекторот дзвонато ни е 7-0 од Олд Трафорд на почетокот на месец јуни. А може би и не смее да се испушти шансата со победа против аутсайдерот во групата да го фатиме последниот воз и на последните три надпревари сами од себе да зависиме за едно од првите три места. Тимот треба да го состави и лекарската служба, вели Благоја Милевски. Едно е известно, меѓу стативите нема да биде Столе Димитриевски, кој што се повреди против Италија, туку Дамјан Шишковски, во кого селекторот има максимална доверба. Лесно можеме да предпоставиме дека ќе играат Зајков, капитенот Барди, Елмас и Миовски, но останатите позиции се релативно неизвестни. Посебно ако се знае дека четворица поискусни фудбалери се во комбинација за овој надпревар, а не игра од првата минута против Италија. Несторовски, Трајковски, Адеми и Велковски можат да му помогнат на националниот тим, но колку имаат бензин во нозете со оглед на тоа што во подготвителниот период или беа во потрага по клубови или се без актуелен клуб. Македонија не смее да си дозволи кикс против Малта, но во минатото често сме знаеле да ја упропастиме работата по голем триумф. Затоа, начинот да се штеди силата за два надпревари во 4 дена и на вториот да се одигра максимално компетитивно е нашиот следен тест. Во месец октомври седува Украина на неутрален терен, а во ноември дуелите во Рим против Италија и во Скопје против Англија, од кој што директно ќе зависи можеме ли да го дограбиме тоа трето место во групата или ќе се задоволиме со најчестиот наш пласман во едни квалификации, четвртата позиција.